Почитувани гледачи на YouTube каналот на Университетската телевизия на Университетот Гоце Делчев и за слушателите се разбира на Университетското радио, ви посаквам добре дойде во еден сегмент од нашата програма, кој што ќе значи многу за оние кои што сака да следат што се случува на Университетот Гоце Делчев, бидејќи наш и ваш гостин е првиот човек на Университетот, ректорот, професор доктор Саша Митрев. Ректоре, добре дојдовте во студиото на Угода FM и се разбира на нашата универзитетска телевизија, која што засега води нели само на YouTube, меѓутоа се надеваме на тоа и пошироко. Добре ве најдов, секогаш кога ќе ме повикате, јас присуствувам на овие емисии што ги правите. Се надевам дека во догледно време ќе може да ја пуштиме и универзитетската телевизија, онака како што замислувавме од самиот почеток. Денеска сме двајца, затоа што имаме многу прашања за вас. Најважното, едно од најважните со кое што ќе започнаме најновото, тоа е членството на Универзитетот во Меѓународната, односно Европската асоциација на универзитети. Тоа е најголема асоциација на универзитети во Европа. Угода од неодамна е член. Честитки најпрви за вас како раководство. Да. Па тоа е за нас како Универзитет голема работа за сите членови на универзитетската заедница кои припаѓаат на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, е голема работа затоа што ова е процедура, постапка која што ние почевме од самиот старт со организирањето на Универзитетот Гоце Делчев, но неколку пати бевме одбиени така дискретно, не директно, со напомена помеѓу редови дека се уште сме млада институција и дека треба време да помине. Времето минуваше и помина и дојде моментот кога веќе како институција имавме организирано и прв циклус, и втор циклус на настава, и трет циклус, и научно-истражувачка работа, и многу, да ги кажеме, овие соработки со многу университети од странство, од дома и така натака. Значи, сите параметри кои што прават еден университет да биде университет, беа исполнети и ова членството си дојде како последователно на сите овие работи што во минатото ги направивме и тоа е на некој начин една потврда од некоја надворешна институција покрај нели надворешната евалуација што имавме дека нашиот универзитет веќе на некој начин го заокружи процесот на основање како високообразовна институција и со нашето членство во оваа високообразовна институција која што е на европско ниво се дава признание дека универзитетот на некој начин ги исполни оние основни задачки во основањето и натака значи ни престои еден друг период, период на зголемување на квалитетот на самата институција. Кој ќе биде бенефитот од членството во оваа организација за студентите, но и за универзитетот? Бенефитот е директен затоа што ние како високообразовна институција стануваме препознатливи. Значи, ако ги има илјадници универзитети само на европскиот континент, ова е на некој начин верификација, признавање дека таму во тој град постои некој универзитет кој што е организиран по некои принципи, кои што се општо прифатени и дека може да се смета на тој универзитет, дека може да одговори на некои принципи во соработката со другите универзитети. Значи, на некој начин препознавање на нас како институција и тоа ни отвора можност нашите вработени, значи и наставниот кадар, и администрацијата, студентите, да можат да учествуваат во проекти, меѓународни проекти, посебно овие кои што ги финансира Европската Унија, значи да бидеме равноправен субјект во организирањето на тие проекти, равноправно да учествуваме и секако сите бенефити што ги има учеството во тие проекти. Во суштина тоа е и целта, значи умрежување на универзитетот, размена на наставници, размена на соработници, студенти и така натака. Значи, на некој начин равноправно да учествуваме во сите тие работи кои што на некој начин како помлада институција, кога почнавме, на некој начин им беа ускратени. Вие и неодамна кога разговаравме за третиот циклус на студии, кој што е со квалитетна новина за која што говоревме, споменавте дека со тоа практично се заокружува тој еден циклус со кој што еден од условите да бидеме примени во една ваква организација. Сега, дали кога можеме да очекуваме први размени, прва по-конкретна соработка со членки на оваа асоциација? Значи, ние и до сега, како високообразовна институција, како университет, имавме интензивна соработка со многу
странски институции, високообразовани институции, да ги подсетам само темпус проектите, кои што беа во таа смисла за размена на студенти, понатака се надоврза овие Хоризонт 2020, кои сега течат и кои што интензивно нашите колеги разменуваат, значи, меморандуми за соработка и така натака. Понатака Еразмус, програмата Еразмус Плюс, кои што исто така се програми кои што ние учествувавме доста активно во изминатиот период, имавме неколку проекти меѓугранична соработка, значи овие се проекти кои што ги финансира Европската Унија, значи проекти кои што доаѓаат финансиски средства од Европската Унија и кои што са на бенефит и на вработените и на студентите. Сега се наметнува прашањето, бидејќи сами се оно што сте го работеле, сме го работеле како универзитет во овие 8 веќе година, довело до тој момент прием во една таква меѓународна организација, впрочем и во многу други досега. Но што значи на некој начин за самиот универзитет како најмлад? Јас уште велам најмлад во држава, бидејќи само 8 години, многу малку во споредба со ете оние постарите. Не само како она што сте си го дали како задача на почетокот на оформувањето. Тук што значи за самите вас, например, како ректор во овој мандат до сега? Па да ви кажам искрено, овие се работи сега што ни се случуваат. Една визија која што ја имавме на самиот почеток на основањето на Универзитетот Гоце Делчев и при тие сами излагања на почетокот и при обраќањата на првиот час, нели традиционално што се организира и кај нас и на други места, понатака на патрониот празник, значи стално беа истакнувани некои моменти кои што дали беа сваќени сериозно или не од публиката и што значи тоа, дали се тоа само празни зборови или само некои желби на раководството на универзитетот. Но како минува времето, видовме дека сите тие работи веќе се реализирани. Значи, можам да кажам, 95% сите работи се реализирани. Со самата, да кажеме, сертификација на нашиот универзитет по овие меѓународни стандарди за работа, како што е ISO 9001, кој што, еве, оваа година, овие денови ќе имаме реакредитација, понатека надворешната евалуација од Европската асоциација на универзитети, приемот во членство во оваа асоциација, сето тоа кажува дека многу работи други имате завршено, инаку нема да ве примат во таа асоциација, затоа што тамо не постојат ургенции, не постојат врски, не постојат политички моменти. Или ги исполнувате условите, или не ги исполнувате, или ќе ве примат, или учтиво ќе ве одбијат, ќе ви кажат дека не знам, имате време. За кога тоа ќе го направи? Можеме ли во тој случај да кажеме дека може би после 8 години веќе до сега и од почеток го водиме ние и вие сите ние заедно универзитетот, сега универзитетот не води нас и веќе не кажува да, кој нас води? Да, јас на ректорската управа кога го добивме ова известувањето од Европската асоциација, ја известив деканите дека еве тоа се случи и дека тоа е голем ден за сите нас, но со ова може да кажеме дека таа иницијална фаза во основањето на универзитетот е завршена. Значи, таа фаза на основање на високообразовна институција е веќе завршена. Значи, не може да продолжиме да зборуваме дека сме млада институција, дека нема време за многу работи, дека така многу кратко време проминало. Значи, многу работи веќе се завршени и тоа е веќе позади нас и не може да зборуваме за почетоци. Ние веќе сите почетоци ги направивме, некои успешни, некои полууспешни, некои не ги направивме, некои работи од икс причини, но она што го направивме се веќе верифицира и ние веќе постоиме како високообразовна институција. Ние завршивме со фазата на основање на универзитетот. Сега влегуваме во следна фаза на зголемување на квалитетот на самата институција. Значи, само квалитет во секој смисол на зборот, почнувајќи од телевизија, од радио, од медиуми кои што ги имаме, од односи со јавност, студиски програми, односи со студенти, релациите со стопанството, со други универзитети. Значи, сето тоа е на некој начин
зголемување на квалитетот на самиот универзитет и тамо треба да работиме и веќе треба да забораиме за основањето и сите тие работи. Кога го спомнавте развој на студиските програми, имаше идеја дел од студиските програми се одвиваат на англиски јазик, имаше и такви предлози. Еразмус, веќе навлезени сме како универзитет во Еразмус програмата, сериозен партнер сме таму, од минатата година доаѓаат студенти од европските универзитети овде на УГД. И стои ли таа идеја се уште за странски студенти, поголема достапност? Пак, значи, ќе повторам, ние влегуваме во фазата на квалитет. Значи, тоа е квалитет. Ако може да направиме студиски програми да се одржуваат на, да се одвиваат на англиски јазик, да доаѓаат студенти од некои универзитети кои се многу постари од нас, многу поорганизирани, затоа што имале повеќе време, но тие кои ќе дојдат овде, не ги признаваат и не ги гледаат сите тие работи, тие сакат да има или квалитет, или нема да доаѓат веќе. Значи, ние мора да работиме на квалитетот, студиски програми, да работиме на кадарот кој што го имаме, да биде уште подобар. Во самите CV-е, самите биографии кои што ги имат нашите научни работници, наставници и така натака, значи тука престои голем напор и голем ангажман, ако сакаме да бидеме по текот со времето, а овие сите работи ќе си дојдат сами по себе. И настава на англиски јазик, и соработка, размена на студенти. Јас сум убеден дека ако го надминеме проблемот со сместувањето, кој што е најголем проблем на универзитетот, кој што сепак треба да помогне и самото Министерство за образование и наука, ако го решиме сместувањето како проблем, тогаш ќе имаме стотици студенти кои што ќе дојдат од некаде кај нас, ќе поминат некое време, значи еден семестар или неколку месеци, и тоа ќе биде нов момент и нов импулс и за градот и за нас како универзитет. Проректорот Боев постојано го споменува и тој фонд за наука кој што го издвоил универзитетот. Спомена во неодамнешно интервју овде за универзитетското радио дека идејата на УГДА е сега да се насочи средства кон младите научници и дека тоа е насоката во која што би можел да се развива науката воопшто во државата. Секако, значи ние тој проект... Мислам дека сме единствени кои што финансираме научни така, проекти. Така, мислам дека има и некои други универзитети почна, ама не баш така организирани како што ние го направивме. Тоа беше посочено и од евалуаторите кои што доаѓа овде како многу интересен пример и овие сертификаторите за ISO 9001, затоа што и тие беа професори од некаде, од некои универзитети, и многу интересна и се оваа целата идеја ја видоа дека начинот на кој што универзитетот тоа го организира е многу интересен за и за други универзитети. Јас само да напоменам дека имаме 56, мислам, проекти кои што ги финансираме. Висината на средствата е некаде околу 200.000 денари. Не се тоа ни големи пари, ама не се ни мали. Значи 200.000 денари годишно, за две години 400.000 денари, кои што ги финансира универзитетот и ги на некој начин ги ослободува на самите научни и наставни работници, а тие одлучуваат како ќе ги трошат согласно елаборатите што ги имаат за работа припремено за добивање на тие проекти. И ова мислам дека одлично функционира со самото тоа што драстично се зголемуваат бројот на трудови кои што имаат импакт фактор, кои што се вреднуваат во меѓународни часописи, а тоа сето ни носи бодови на нас како, како универзитет. И друго се добива да самата раководна структура и ректорот како одговорно лице во целата оваа работа во универзитетот се исклучува како личност кој што може да дојде во ситуација да проценува на кого да се дават средства, на кого да не се дават средства. Значи, личните видувања на поединецот у целата оваа ситуација се исклучени. Дали на некој ќе му даде средства да оди на конгрес, на симпозиум, ќе печати книга, ќе купи нешто опрема или не знам што. Значи, кај нас е тоа исклучено. За тоа одлучуваат самите раководители на проектите и можам да ви кажам, многу добро функционира и 56 проекти функционираат прекрасно, значи на сите страни се патуваат
а да не ме нешто посебно прашуваат мене дали може ректор или не може. Значи тие имаат некоја агенда и... Така, и морам да ги пофалам, затоа што дел од тие проекти може да се видат и на сајтот на лабораториите и може да ги искористи и по широката јавност. Има проекти кои што се, не знам, за коригирање на фотографии, еден проект кој што е одобрен токму од тие фондови и мислам дека функционира. Кога ги спомнавте импакт факторот, има ли резултат и статистика на универзитетот колку оди тој со... Последните податоци кои што ги имам зборуваат дека има некаде околу стотина трудови кои имаат импакт фактор. Значи стотина трудови под името на Универзитетот Гоце Делчев, а дека за тој период некаде околу 300 трудови има воопшто во Македонија со импакт фактор. Една третина. Значи една третина, ако доаѓат на Универзитетот Гоце Делчев, тоа сме голема работа постигнале со внатрешните стимулации кои што ги правиме према вработените на универзитетот. Дали тоа значи дека во светлина на оно што го рековте, дека помина периодот на основање, сега треба да размислуваме за некои други работи, дали треба да значи дека имаме капацитет, ваша оценка, затоа што работите со овие луѓе веќе од почетокот на универзитетот, дека имаме капацитет и кадар кој што може да продолжи, затоа што нема исто да биде како од почеток се. Секако, значи, јас сум длабоко убеден дека Универзитетот Гоце Делчев, ако една третина од трудовите кои што излегуваат со некој фактор на влијание, се баш кај нас, значи, имаме луѓе кои што знаат да, што значи универзитет, кои се свесни за начинот и веќе на некој начин се обучени во начинот на организирањето на универзитетот, работењето на универзитетот и мислам дека во догледно време не би требало да има некои големи турбуленции или проблеми за универзитетот. Ние ги очекуваме тие долго најавувани согласности за вработување на асистенти докторанти. Значи, очекуваме некаде околу 50 асистенти докторанти. Само во моментот на Универзитетот Гоце Делчев има некаде околу 50, може 6 или 60 некаде волонтери кои што имаат магистратури, кои што многу брзо може да се вклучат во самиот наставен процес и да добијат место како асистенти докторанти. Тоа е голема работа за нас, 50 нови млади луѓе кои што ќе влезат во наставниот процес, кои се научени на процедурите, постапките кои што постојат во Универзитетот Гоце Делчев, е голема работа за нас сите. Тоа е некоја гаранција дека Универзитетот ќе продолжи по вистински пат, како до сега што се развиваше, уште по-брзо и по-сигурно да се развива и во иднина. Значи ли тоа дека уште е потребен кадар на Универзитетот? Не, говориме од аспект на стручниот. Како не, ни треба многу кадар. Значи, јас реков 50-60 само за овие асистенти докторанти, ама мислам дека и уште најмалку 10-15 наставници од одредени области, затоа што во изминатите 2 години ние немавме вработување на нови наставници и асистенти, или сега асистенти докторанти поново. Многу колеги отидоа во пензија, други заминаа на некои други работни места, некои заминаа во странство, кои на докторати, кои си најде работа во некои престижни фирми во странство и кои ги соберете за неколку години излегуваат повеќе од 50 места кои се испразните. Пред да преминеме на реформите кои што, еве, на некој начин Универзитетот Гоце Делчев од своето формирање практично е... живее со реформите на некој начин и се прилагодува постојано на нив. Меѓутоа, јас би проговорил за тоа што постојано, значи, Универзитетот Гоце Делчев од почеток е со Европскиот кредит трансфер систем и за разлика од некои други универзитети во држава, тоа е веројатно позитивно, затоа што од старт сме на тој момент. Но, се повеќе во јавността се поставува тоа прашање на сомневање во Европскиот кредит трансфер систем. Дали вие лично некој ще се посомневале и кој е искуството од тоа што го применуваме токму тој систем? Јас воопшто не се сомневам во тој систем и мислам дека е доста добар. Тој систем, јас не можам да замислам друг систем. Значи, кој е тој друг систем? Да нема предавања, да нема вежби, да нема практична работа, да нема колоквиуми,
да нема устен испит, не знам како треба другчие да, да биде наставата. Значи, да, да не биде по тие принципи, мислам дека еден наставник мора да се ангажира максимално во наставниот процес за сите овие работи, значи да работи со студентите. И за мене иницирање на некој проблем, дека овој систем, Европскиот кредит трансфер систем е проблем за развојот на високото образование, јас мислам дека не е проблем. Значи, воопшто не е проблем, дури мислам дека е многу добро за разлика од поранешниот систем, во кој што професорот беше оставен како некој мокник, кој што од неговата волја зависи дали некој студент ќе помине, дали ќе заглави, дали дали ќе има предавања, вежби или која литература ќе се користи. И јас се сеќавам, ние кога студиравме, имаше барем една третина беа такви наставници и дори не се одржуваа ни предавања, а литература, можам да кажам дека пишувавме на рака тоа што ќе опредаваат на, на предавање, колку можеш да фатиш во тие хироглифи и понатека тоа да можеш да го научиш онака што може поточно тоа што ќе го напишеш, за да излезеш на испит. Мислам дека тоа не е систем на, на учење. Систем на учење е кој е на некој начин современ и кој е со современите текови кои што ги носи. Значи, во наше време, ако не е имало интернет, не сме ни знаеле што е тоа интернет, не е ни било. Сега има интернет, сега има електронски изданија. Значи, ние правиме електронски изданија на самиот универзитет кој што ги објавува во секое време, секој студент да може да, да има материјал за учење. Значи, тоа е една голема придобивка. И да не зборуваме за електронскиот индекс, да си го гледаш досието во секое време, или со картичка да си платиш од дома, или ако си на одмор некаде, од тамо да си платиш трошковите за студирање. Тоа порано беше баук. Требаше да чекаш во редови, требаше да одеш во банка, да уплатиш провизии, па ако се смилува тетката на студентски прашања да ве, да ве прима или да ве одбие или не знам, сите тие голготи, то не е систем. То за мене не е систем. Систем е во ова во кое се ние движиме. Значи да биде што помалку зависен од волјата на поединецот, па нека и ректорот тоа, нека и деканот, нека и референтот на студентски прашања, значи не смее да зависи процесот на движењето на студентите во универзитетот од поединец. Тоа не ги спомена реформите, тоа дефинитивно предизвика големо внимание во јавноста. Универзитетот, морам да кажам дека умешно, трпеливо ги даде сите изјави во јавноста. Кое е видувањето крајно на универзитетот? Неодамна имаше дека законот нема да, да оди така како што е. Да, ние сме сите сведоци дека слушнавме дека законот ќе се стопира таков како што е, значи тоа треба да помине нели во собрание и како ќе биде одлуката, значи ќе видиме на собрание, но мислам дека е добро одредено време да се потроши за многу недоречености кои што се јавуваат во меѓувреме да се испеглат на некој начин. Инаку, никој од нас не бега од зголемувањето на квалитетот во наставата, во науката. Значи, впрочем, тоа се и моите први зборови за во кој правец треба да се движи универзитетот. Значи, никој не бега од таквите работи, но треба да се прочистат некои работи. Во, и дали има време да се направат за толку кратко време? Ева, ја само како, како пример ќе ви кажам. Студиските програми, кои што согласно новиот, новите промени во Законот за високо образование, треба да се направат и да ги запишеме студентите од 15 септември, ова новата генерација 15-16, по новите студиски програми. Сега сме февруар, за 10 на 15 дена треба да се донесе конкурсот согласно Законот за новата генерација. Значи, ние сега треба да го донесеме конкурсот, а како да знаеме кои студиски програми ќе бидат акредитирани? Значи, ние сега носиме конкурс, кој што ќе треба да важи од есен,
А от друга страна, ќе почнеме акредитација на студиските програми, кои што може некои од нив да не бидат акредитирани. Што ќе биде со оние кои што ќе видат дека има и ќе бараат да се запишат. Така е, значи, ќе дојдеме, да. Не дека ние не сакаме да ги направиме студиските програми, него едноставно, многу е краток временскиот период, затоа што универзитетите по дефолт се тромави институции. Значи, треба да почне од настава научните совети, од катедрите, па настава научните совети, па ректорска управа, па сенат, па да го дајме конкурсот на влада, па влада да донесе одлука. Значи, во најдобра, со најдобра волја и ке не кошта еден месец до два. А акредитацијата? Та... Има ли усогласеност во ставовите меѓу универзитетите? Мислам да она што јавноста, да речеме, не го гледа, се координирате ли во однос на тоа во кои насоки да се подобрува образованието со другите универзитети зборува? Да имаше некоја посебна координација меѓу нас, немаше. Значи, да сме нешто координирани, усогласени во тоа што го размислуваме, значи, не сме усогласени, затоа што и има разлика меѓу нас. Меѓу универзитетите постои разлика. И различно функционираат. И различно функционираат. Некои се повеќе интегрирани, други се помалку, некои се постари, па имат многу, да ги кажеме, колеги кои што влечат према нешто старо, па не можат да се прилагодат према новите промени и така надам. Значи, сите универзитети се различни. Ние, нашиот став беше на почетокот и до крајот, речи си, тој став него променивме, дека не треба да се прекинува наставниот процес. Не треба да се прекинува кој ќе влезе студентот во наставниот процес во универзитетот, треба да излезе до крај од универзитетот и на тој начин нема да се стопира неговиот процес на едукација. Дали и таа диплома, понатека, државата ќе ја признае како таква, ќе ја верифицира веднаш како што беше до сега, или ќе воведе државни испити, тоа останува на проценка на самата политика. Ако проценат дека треба да има државен испит, по параметри што тие сака да ги како... како политика во високото образование, тогаш имат абсолютно право тоа да го направат. Значи, има и други држави што имат државни испити, но формата, начинот на кој треба тоа да се направи, треба да се дискутира. Сметате ли дека доволно се верифицира, односно филтрира студентот во каналите на универзитетот Гоце Делчев? Па јас излегов со бројки. Значи, бројките некој пат се најточни, и најлесно ќе отсликат ситуацијата и на еден универзитет и на било која друга појава. Значи, ако на универзитетот Гоце Делчев се запишале 24-5 000 студенти во прв циклус на студии за овие 8 години, од тие сите студенти завршиле и добиле диплома 3400. Значи, тоа е некаде околу 12%. Дури на шала во една прилика, рековме да не сме во ситуација да добиеме казна како университет, затоа што многу малку имаме диплом пуштено во промет. Од 24-5 000 студенти, само 3400 или 3500 студенти. Тоа е само во прв циклус. Во втор, имаме некаде околу 3000 студенти запишено, а дипломи, мислам дека имаше некаде околу, не сум сигурен, но помалку од 1000. Значи, и тамо се движеше бројката некаде околу 15% на добиени дипломи од вториот циклус. А трет циклус, значи, од 40 и нешто запишани студенти на докторски студии, само еден докторат имаме. Мислам, по јак филтер од ова, ние не го правевме ова наменски, да речеме, да не ги пуштаме студентите. Така, или... Него податоците ги видовме кога почна за сето ова да се зборува, дај да ги видиме каква е нашата проодност на студентите кои завршуваат кај нас, колку дипломи имаме издадено, имајќи во предвид дека имаме електронски систем и лесно може да го видиме тоа, и ние бевме изненадени со податоците. Значи, тоа е многу малку е тоа. Многу малку студенти кои што имаат добиено диплома. За разлика од мнението кое што го има јавност. Да, да. Некој пат дури имаше такво, таков впечаток, јас имав кај некои структури дека Универзитетот Гоце Делчев
Дели дипломи. Има дадено много дипломи. А то воопшто не е така. Значи податоци, бројките окажуваат дека не е така. За жал ги доведува на некој начин во прашање и критериумите дека биле ниски и така натаму. Инаку исто да ви кажам, затоа што имаме ние можност со електронскиот систем, што не верувам дека некој друг университет во нашето окружување го има, да може да видиме колку пријави имаат нашите студенти поднесено во една година. Значи имаше некаде околу 120.000 пријави за 2014 за полагање на испит. Од сите тие пријави некаде околу 65% имат положено. Значи од сите тие пријави што се поднесени. И просечната оцена на ниво на университет може да ја добиеме, кога ќе се соберат сите тие 70-80 илјади положени студенти, е 7,3. Значи тоа не е некој просек висок, значи не е 9, не е 10, значи 7,3. Некои факултети се 6,9, 6,8, 7,1. Медицина има малку повеќе, 7,4. Ама некој просек се јавува околу 7,25, 7,3, што мислам дека воопшто не е висока оцена и многу мала проодност ова што ви ја напоменав пред малку. Така е, сега универзитетот е, значи, вообичаено некако по некој шаблон се зборува, кога сака да се зборува. Универзитетот како најмлад од почеток си имаше свој приверзаници и некои противници кои што велеа зошто. Се покажа зошто, тоа е веќе абсолвирано прашање. Меѓутоа, како размислувате за тоа што сепак Универзитетот Гоце Делчев е еден проект за кој што најмалку има политички препирања и има поддршка воопшто во градот? И колку успеа да се наметне во градот како составен дел, да го препознаваат жителите на Штип како свој? Па мислам дека направи таа улога Универзитетот да остане колку е можно поимун од политичките случувања. Тие политичките случувања секогаш ќе влијаат на општеството и ние сме внатре во тоа општество. Не може да бидеме имуни, но сепак Универзитетот мора да има некоја неутралност. Значи, мора тоа и со закон е задолжително понесување и за раководството на Универзитетот и за добар дел од академската заедница. Значи, во Универзитетот работат колеги кои се од различна политичка припадност. Не се водеше стрикно некоја политика на форсирање на некоја политичка партија, припадност на некоја политичка партија. И колку можевме, издржавме на сите притисци кои што и нормално да постојат. Може би затоа поддршката ја има и најмалку е предмет на политички расправи за разлика од некои други работи. Па видите, Штип како град мислам доби многу со Универзитетот Гоце Делчев, затоа што поминаа многу години кога околните градови околу Штип беа многу подобри колку самиот град. Затоа што овде имаше таа цела индустрија која што пропадна, многу луѓе останаа без работа и на крајот ова Универзитетот дојде како една голема можност која му се укажа на самиот град да може да ја фати таа шанса и мислам дека успешно се направи да може да дојдат во нашиот град стотици странски студенти, да дојдат многу наши, да кажеме, од различни страни од државата да студираат овде. И тоа му даде еден белек на градот, млад град, жив град и мислам дека во тој правец ќе продолжи понатака. Ми се чини дека белек на сето тоа, вашата заложба за да биде поприсутен универзитетот и да биде препознатлив, прифатен, секако е, еве, само ова радио кое што го има, за кое заложно сте од почеток да го има, значи идеја да се биде транспарентен, да има медиум, и она што во последно време е поздравено во Штип од публиката кој што ги следи над преварите на кошаркарскиот клуб. Лесна ли беше одлука да се прифати кошаркарскиот клуб да игра во прва лига? Со размислување што значи за универзитетот, за градот, може многу повеќе за градот на некој начин. Универзитетскиот клуб угада кој што функционира во рамките на спортскиот центар во Штип, во универзитетот, е клуб кој што веќе
мислам дека работи повеќе од 5-6 години. Од самиот старт на универзитетот, со тоа што се такмичеше во универзитетската лига, па понатека продолжи во втора лига, долги години играше во втора лига и доаѓаше до прво место, па се откажувавме пред се од финансиски причини, се откажувавме да влезе во прва лига. Но еве, на минатата година така се погоди таа генерација да има стварно одлични наши студенти, пред се тоа се наши студенти. Мислам дека од 15 играчи колку има, 15-20, некаде околу 10-12 се студенти на различни циклуси. Од прв, втор, мислам дека има и некои од третиот циклус. И тоа е одличен момент. Значи, универзитетот е прв универзитет во Република Македонија кој што има свој клуб и тоа игра во прва лига. Ние сме сведоци на екипи како што е Работнички, МЗТ, Кожув, Куманово и така натаму, кои што сме ги гледале на телевизија, никогаш не сме биле во ситуација да играт кај нас. Значи, никогаш тоа не е било во историјата на градот, да има кошаркарски клуб кој што е во прва лига и кој што е така, релативно успешен. Ние немаме, значи, амерички играчи, немаме платени, скапи, странски играчи, него со овие што ги имаме, се трудиме да направиме еден стимул пред секој младите луѓе, еден стимул на овие млади деца кои што се сега средно школа, кои доаѓаат на факултет, да ги поведе некоја друга импресија, значи, да станат спортисти, да станат кошаркари, и пред се да направиме нешто ново во градот, нешто живо, а и за тоа сме сведоци. Се собира по 1000 гледачи, да, што не е лошо. Дефинитивно, според оние резултати кои што ги гледаме, ние ги следиме спортските надпревари, ќе остане во првата лига. Угледа ќе остане ли поддржувач? Да. Па ние го формиравме тој клуб и мислам дека ќе останеме поддржувачи. Значи, наредната година мислам дека е изборено местото да остане во втора лига, во прва лига. Со тоа што сепак тоа е голем товар за нас пред се, затоа што си направивме една дополнителна обврска како раководство, затоа што има многу организација тамо, има и трошкови, има, а ние функционираме во тој буџет што го имаме и до сега. Значи, не може да ги зголемиме средствата кои што ги предвидувавме за спортот. Се надевавме дека градот ќе ни излезе во пресред, сепак тоа е покрај универзитетски, тоа е и градски клуб кој што на тие утакмици доаѓаат и публика која што од градот, не се сите од универзитетот студенти, па да доаѓаат тамо. Мислам дека ќе најде начин градот да излезе во пресред. Сепак спортот во прва лига чини и ентузијазмот кој што го имат овие играчи сега и ние како управа не може трајно да биде тој ентузијазм. Значи, ние очекуваме реална помош од градот, не се тоа големи средства, нека од целиот буџет кој што го имаме 20%, 30% да учествува градот, тоа ќе биде голема помош за нас и мислам дека тоа ќе биде уште поголем импулс за самите играчи, за организација и на, затоа што тоа е само клубот кој што го гледате во прва лига кој што игра, а позади има младински екипи, има пионерски екипи, има термини за салата, има превози, има исхрана, има дресови, има 300 работи кои што се како трошкови надоврзуваат на сето тоа. До сега мислам дека релативно успешно се води за прв пат и со, пак ќе кажам, со помош на самиот град и одредени компании кои што може да помогнат, мислам дека Штип може да има одлична праволигашка екипа која што може само да биде подобра отколку сега. Ние сме и на крајот на нашиот разговор, некои теми остануваат за некоја друга прилика, меѓутоа крајот секогаш е со оно што се очекувања. Кажавте на почетокот каде очекувате да се движи, односно универзитетот не води и кажува каде да одиме. Меѓутоа, има ли нешто што би сакале да го видите во наредниот период како нешто што може би недостасува на некој нов предизвик и на Штип и на самиот универзитет?
Јас очекувам во наредниот период, значи, поголемо внимание да се посвети од страна на Министерството за образование и наука на самиот универзитет во смисол на инфраструктура која што е потребна на еден универзитет. Јас ќе напоменам неколку работи кои што се многу значени за било кој универзитет, така и за нас. Ние веќе онаа иницијална фаза ја минавме. Значи, веќе сме такви какви што сме основани, веќе функционираме, имаме студенти, има се постои што треба да постои. Но недостасуваат многу работи да бидеме уште подобри и уште попрепознатливи во средината. Јас ќе напоменам неколку. Тоа е студентскиот дом. Значи, без студентски дом не може да биде универзитетот со сите предиспозиции за еден модерен универзитет. Значи, мора да има студентски дом. Тоа ние не може да го направиме како универзитет. Не може ниедно раководство на универзитетот да го направи без помош на Министерство за образование и наука и самата држава. Мислам дека и проекти за има иницијатива, значи ние направивме и планови, направивме има и маркица, да. Има простор, значи се тоа да има само инвеститор и од утре може да се почне да се прави. Втората работа е маркицата која што ја добивме и која сакаме исто така со помош од ресорното министерство да се направи, а тоа е универзитетската библиотека. Тоа е старото текстилно училиште, значи во пред старото текстилно училиште има една маркица која што е предвидена за библиотека. Библиотека која што ќе ги има сите атрибути на една современа институција која што ќе биде сервис на студентите и на професорите и кое што без кое што не може да се замисли еден универзитет. Значи, тоа е и објект, така? Тоа е, да, објект некаде околу 3000 квадрати кој што треба да ги има сите белези на една универзитетска библиотека современа и како градба и како организација внатре. И третата работа, тоа е научно-истражувачкиот центар во рамките на Кампус 2 кој што го споменуваме од самиот почеток на основањето на универзитетот и кој што ќе направи квалитетен исчекор во самата организација на универзитетот, затоа што без наука нема универзитет. А таков научно-истражувачки центар од 6-7 милијади квадрати кој што е предвиден и за кој имаме проекти и сите предиспозиции да се направи, имаме и место, може да вработи повеќе од 200-300 научни работници кои што понатака ќе дадат голем импулс и на стопанството, и на градот, и на самиот универзитет. И четвртата работа е Факултетот за медицински науки, кој што дефинитивно мора да си го добие своето место во рамките на универзитетот со посебно залагање тој универзитет, тој факултет во рамките на универзитетот да има некој посебен статус затоа што е многу скап, многу захтевен и мора да има инфраструктура за да постои тој факултет. А инаку, има проекти, планови, ние не може да бидеме како универзитет заложници на Факултетот за медицински науки затоа што ресурсите кои што ги има универзитетот во целина, добар дел ги троши на Факултетот за медицински науки. Тоа на некој начин и не е праведно према другите факултети, затоа што секој факултет си има своји барања и своји визии за својот развој. И не е добро да се прелеваат средства од едни факултети на друг факултет. Ние немаме средства да го направиме Факултетот за медицински науки така како што треба, значи за тоа ни треба надворешна помош и овие се 4 приоритети кои мислам дека во наредниот период ќе дадат многу голем ефект во развојот на универзитетот, сепак тоа е и нели квалитетот на самиот универзитет. Предпоставам дека имате контакти со Министерството за овие работи. Кој според вас лично и според оние информации кои што ги имате од овие 4 проекти ви можеле најскоро да го видиме? Мислам дека библиотеката во самиот град е една од така по нескапите инвестиции кои што може да се направи, а е од големо значење за самиот универзитет. И тоа би било еден добар белег затоа што е во самото градско јадро, речиси спроти плоштадот
во центарот на градот и добар начин да се обележи дека во овој град има и универзитет. Така. Тоа би било. Мислам дека добро што слушнавме нови информации и се оно што се планови за натам. Реков, останаа некои теми кои што се разбира ке ги имаме, може да ги разговараме прва прилика ке ни биде пред патронатот. Брго ке дојде, секако 8 години помина, ке дојде и нов патронат. Наредниот месец ке имаме можност, значи ке промовираме професори емеритуси, ке промовираме почесни доктори, почесни професори, така натака, па... Може пак да се. Ние сме тука и секогаш ќе видите добри ден гостин во нашите радио. Благодарам на гостувањето.